Во огромната савана во Кенискиот национален парк Камбосели, стада слонови талкаат, пасејќи ја зелената вегетација, која што току почнува повторно да расте по сушата во Африка. Сушата убила над 400 слонови, што ја поттикна локалната заедница Масај да излезе со мерка за заштита на животните. Ова беше прв пат да видам како слоновите умираат. Порано беше невообичаено да се најдат мртви слонови. Решивме да обезбедиме повеќе земја за заштита на животните, за да им помогнеме и исто така да и бидеме од корист на заедницата. Слоновите играат клучна улога во екосистемот. Истражувањето објавено во јануари 2023 година од страна на научниците од Универзитетот Сент Луис во САД и нивните колеги покажува дека животното мамут исто така одиграло улога во ублажувањето на климатските промени. Слоновите се критична категорија бидејќи помагаат во процесот на секвестрација на јаклеродот. Тие помагаат да се трансформираат шумите и пасиштата, а во тој процес помагаат и да се складира јаглеродот. Да не беа слоновите, многу јаглерод се уште ќе се испушташе назад во атмосферата. Африка некогаш била дом на 10 милиони слонови, но по децении лов на слоновата коска и тешките временски услови поради климатските промени, нивниот број денес се намали на помалку од половина милион на континентот. Преку својата иницијатива Room to Room, американскиот добротворен меѓународен фонд за благосостојба на животните се стреми да ги зачува африканските слонови со поврзување на нивните локации во кластери во јужна и источна Африка. Нашиот фокус е да работиме со заедницата, да учиме од нив и да дознаеме кои се предизвиците за луѓето кои живеат со дивиот свет. Иницијативата Room to Room предходно овој месец ги собра традиционалните лидери од Источна и Јужна Африка во Кенија. Експертите велат дека спојувањето на домородните практики со новите пристапи може да го поттикне зачувувањето на слоновите во Африка во услови на промена на климата. Како народ, ние сме благословен континент. Се уште имаме диви животни. Мојата молба би била да кажам да продолжиме да ги чуваме овие диви животни. Тие се извор на приходи, тие се извор на живеењето. Тоа се величенствени животни, кои не само што предизвикуваат стравопочит, туку велат експертите, може да помогнат и да се спаси планетата.